При аз мислам е дека македонците во България ќе бидат оставени назад, како што обично се случува, особено кога Македонија не е заинтересирана особено. Поради силниот притисок што се случува од страна на Европската Унија и САД, Република България ќе остапи, ќе мора, тоа веќе гледаме дека почна маневрирането за тоа остапување и предпоставам дека Бугарската заедница ќе влезе во уставот на Македонија, нели, и на некој начин ќе се одблокира процесот за евроинтеграција на Македонија. Проблемот на овој развој на настаните е што не се решава проблемот кој што реално ги спротивставува, за жал, Бугарија со Македонија, затоа што именно негирањето на македонското малцинство и инсистирањето на Република Бугарија на секоја цена и Македонија да започне да го негира е до голема степен во основата на проблемот што го имат Македонија и Бугарија. Така што ако не се реши проблемот со македонското малцинство утре, кога и двете земји се во Европската Унија, ние пак и сме тука, ние пак ќе бараме, се бориме, и пак, како се случуваше во времето на Праванов и други председатели на Бугарија, за нашето действување и постојање ќе биде обвинувана Македонија. Мислам, тоа е навистина како некој магепсен круг, и ако тоа прашање не се реши, тоа ќе остане како неизлечена рана и за нас. Господин Зафилов?